Во последните 24 часа се направени 1742 тестирања, а регистрирани се 130 нови случаи на ковид-19. Во Скопје 40, Куманово шест, Штип 13, Прилеп пет, Тетово 13, Струга четири, Битола три, Охрид шест, Кавадарци два, Гостивар 18, Струмица еден, Пробиштип два, Берово еден случај, Виница пет, Делчево четири и во Кичево седум нови случаи. Починати се двајца пациенти, еден од Скопје на 70-годишна возраст и еден пациент од Штип на 75-годишна возраст. Денеска Институтот за јавно здравје регистрираше 152 оздравени пациенти, од Скопје 87, Куманово 18, Штип 14, Прилеп два, Тетово шест, Битола четири, Гостивар девет, Македонски Брод еден, Кичево пет, Ресен шест. Досега во земјата се направени вкупно 128.938 тестирања на ковид-19. Денеска нема тестирања во рамките на скринингот. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 12.970. Бројката на оздравени пациенти е 9513, на починати е 549, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2908. На инфективната клиника вкупно се хоспитализирани 82 пациенти, на кислородна поддршка се 43 пациенти, нема пациенти на механичка вентилација. Во болницата во Козле хоспитализирани се 18 возрасни пациенти позитивни на ковид-19, седум деца позитивни на вирусот и еден пациент суспектен на вирусот. Во градската општа болница 8 Септември вкупно хоспитализирани се 83 пациенти, на респираторна машина се три пациенти. Во болницата во Битола хоспитализирани се 18 пациенти, а во болницата во Штип 41. На инфективните одделенија во Тетово, Охрид, Велес, Куманово, Прилеп, Гостивар, Струмица и во Струга хоспитализирани се 122 пациенти позитивни и сомнителни на ковид-19.